Жители на Кочани, кои барем еднаш неделно прават прошетки по клисурата на Мала Река, реагираат до медиумите поради оградата покрај асфалтниот пат, кој води кон Јастребник, кој ги спречува да се упатат по омилената дестинација. Практично цела клисура на Мала Река е блокирана со механизација и материјали за мини-хидроцентралата, па иако на импровизираната капија не пишува „Забранет влез“, лентата со натпис „Внимание, електричен кабел“ е доволна опомена на оваа локација да нема движење. И додека Мала Река мирно си тече по нејзиното вековно корито, без да е свесна што ѝ се спрема, љубителите на природата, обдарена со бистра рекичка, се чувствуваат како некој да им откинува дел од нешто што им припаѓа, бидејќи тука се родиле и тука израснале. Реализацијата на енергетскиот капацитет, мини-хидроцентрала, иако започна со изградбата, е обвиен со низа непознаници. Граѓаните не знаат дали и каков премин ќе се обезбеди по клисурата, каква заштита ќе се обезбеди на водата која се влева во браната Градче, како објектите и построенијата ќе влијаат врз опстанокот на животинскиот свет во водите на Мала Река, кои директно се поврзани со севкупната фауна на Вештачкото езеро. Како и да е, повеќетонски камиони веќе транспортираат профилни цевки за потребите на мини-хидроцентралата, како и други градежни материјали, што значи дека за неколку месеци електрокапацитетот ќе стане реалност.